Ако останат овие понатаму и ако не ги рушиме пополека, но сигурно, Македонија нема иднина. Младите масовно заминуваат и ќе заминат, не само бидејќи за пари, цел систем е трул, никој не сака во оваа држава да живее. Па гледате мафијата, политичката мафија ја окупира државата, што ни се случува? Не е еден случај, не е ова само што ни се случува сега, денес и утре. Значи, си према националност, према религија, си се вработуваме, глупости невидени, некој си таму договор од 2002, трето, охридски, мохридски, не, бре, луѓе. Единствен услов за вработување, да ги задржиме овие млади, треба да биде стручноста, квалитетот, способноста на луѓето. Ние не можеме да вработуваме контролори, да испогиниме по авионите. Некој таму, бидејќи ДУИ го контролира тој сектор или, не знам, некоја друга партија контролира здравството или не знам што. Значи, нас ни треба способни луѓе, професионалци. Има во Македонија, ако треба, ќе повикаме од странство да ни помогнат.